Со литургија и причест, православните христијани во храмовите денеска го прославуваат еден од најголемите христијански празници Божиќ. Сликата во храмовите не иста како претходните години, бидејќи верниците по втор пат го дочекуваат Христовото раѓање во вонредни пандемиски услови. Со молитви, желби за здравје и со традиционалната честитка Христос се роди, навистина се роди, граѓаните ги посетија храмовите низ целата земја и го прославија Божиќ. Навистина се роди за многу години на сите, се најубаво, убаво си го поминавме со најблиските во семејството, со храна, со пијалок и така нормално. Посна трпеза за забадник, денеска ќе биде побогато. Еве денеска со внучето си дојдовме в црква, да си го навикриме него на нашите обичаи. Како родителите мои што ни оставиле аманет, како да кажам, скромно, во... како што можеш, колку што можеш и како што можеш, зашто треба и утре да јадиш. Најубав празник е овој за мене, да сме живи, здрави сите, кои што сака сите желбите да им се испунат, да биде државата веќе напред да тргне и сите здрави. Централното одбележување на празникот традиционално се одвиваше во Соборниот храм во Скопје, а празнични литургии се одржуваа и во сите храмови низ земјава. Христос се роди. Вистина се роди. Христос се роди. Вистина се роди. Христос се роди. Вистина се роди. Честит и вечен да ни е празникот. Божикната литургија на Македонската православна црква ја одбележаа желбите за мир и благосостојба, но и порачаа дека треба да се чува и негува македонското наследство и традиција. Да внимаваме зашто никогаш и никаде не се дошло до вистината со одстапки од своите духовни, национални, историски и културни посебности. Само народи кои што немаат своје посеѓаат по туѓо. Зато никој и пред никого нема право да се откажува од она кое што како дар Божи и како се народно наследство им припаѓа и на поколенијата пред нас, како и на оние по нас. Верниците раѓањето на Исус Христос го чествуваат со мрсна трпеза за разлика од вчера, односно на Бадник, кога се служи постна храна.